Под мотото „Агронаука и пракса“ во просториите на Земјоделскиот факултет во Штип се организираше стручна научна дискусија. Традиционално, како и годините наназад, се прави спој помеѓу науката и праксата. Целта е да се промовираат научните достигнувања и практичните знаења во дадените тематски области. Ќе ставиме акцент и на пленарни, и на панелни дискусии во однос на дигиталната ера, односно дигитализацијата, што тоа значи за една добра земјоделска пракса, од една страна, а од друга страна, што значи производство на ароматични, зачински, лековити растенија во денешно време, нивна преработка, добивање на производи и за која цел и намена може да се користат. Една од темите која се најде на денешното советување е целта и примената на дроновите, која има огромна улога во земјоделството. Да, една од темите на денешното советување е токму и дроновите, зошто нивна примена и која е нивната цел, која е нивното економско значење во прихрана, во заштита на растенијата, во различно растително производство. Моментално ситуацијата со оризот е далеку од задоволувачка, бидејќи се гледа дека производството е во рецесија. Поради несоздавањето квалитетни сорти на ориз, сега се увезуваат сорти од Турција, Италија, Грција. Оризот остана исто така без посебно внимание од страна на досегашните влади и почна да пропаѓа културата. Значи, не се стварат отпорни сорти, не се стварат квалитетни сорти, немаме укажување, поддршка на земјоделците околу примена на соодветни заштитни мерки за плевели, болести и штетници. Се увезуваат сорти неконтролирано од Република Турција, од Италија, од Грција. Овој настан е всушност еден од начините за презентирање за достигнувањата во науката. Целта на самиот настан е да ги инволвира сите релевантни фактори од земјоделскиот сектор за споделување на нивното знаење, искуство и проблеми.